Денеска во 17 часот. Мамо, кој е детево? Знам дека ќе ми се налутиш. Рамадан секогаш ми кажуваше дека си милостива. Знам дека на вистина си таква. Само ти можеш да го чуваш мојот син Берг исто како што го чував јас. Кој си ти, а? Бато, жената си оди. Што, бато? Каква жена? Бато, Зерин си оди, Зерин. Ти што врска имаш со Зерин, а? Кажи, јаде. Кој си ти? Го остава детето, бега. На Серджа како дете зборуваш? На Серджа го остави. И што ќе биде сега? Што ќе правиме вака? Моето злато! Златото! Златото ми го нема! Каде одиме? Кај баба ти таму ќе останеш. А што е сега? Не ме носи кај неа. Воопшто не ја сакам. Гледајте ја новата епизода од серијата што веднаш ви се приврза за срце. А, ова е мојот татко. Мамо, што зборувате тава? Каде е Берг? Синан? Отвори ја вратата. Нека оди мајка му нека го гледа. Синан, отвори ја вратата. Берг! Каде отиде детето? Боже, Берг! Берг! Сарајот на Серџе. Денеска, во 17 часот.